Со осуда за притисоците што ги имаат од клиниките и од постарите колеги специјалисти, започна денешниот четврти ден од штрајкот на приватните специјализанти. Сакам да ги охрабрам сите колеги, приватни специјализанти, да не подлегнат под притисоците од клиниките и да издржат во оваа наша борба. Итно решавање на зголемување на надоместокот е главна причина за продолжување на штрајкот. Они се изјаснија само за тоа последното трето барање кое што беше изнесено на седницата во влада, тоа е за решавање на нашиот статус. Ние сме свесни, знаеме дека тоа е еден долг процес и нашиот статус нема така лесно и брзо да се реши. Затоа, од денешниот штрајк беше испратена следнава порака. Во понеделник, во 5 до 12, пред Министерството за здравство повторно ќе се собереме на протест и мотото на протестот ќе гласи „5 до 12 за македонското здравство“. Незадоволните лекари специјализанти упатија јавна благодарност за поддршка што ја добија од нивни постари колеги од повеќе клиники од Скопје.